зборувам за јавното обвинителство во целина, тоа можеме за еден ден да го решиме. Само да направиме еден ненајавено алкотест и наркотест. Ме изненадуваш. И тука све завршува. И ќе видиме тој пролив, што често го има кај некои обвинители, кој е причинителот на тој нарушен дигестивен тракт. Само еден наркотест и алкотест да се направи. Ќе поработам на ова. Ама сум чул нешто. Ама ненајавено. Добро, добро. И ќе видиме ние со какви луѓе имаме работа, со какви обвинители кои што се дрзнуваат да одат во судница под дејство на алкохол, под дејство на наркотици. А од друга страна го гониме истото. Дај да видиме, еве, јас сум прв што ќе се изложам на тоа, да бидам и алкотестиран и тест за користење на опијати. Абе, Боки некоја магија да не им направи, кога селебрити се однесуваа и, бе, не ми е јасно, бе, Мустафа. Нонстоп се сликаа со Боки. И одеднаш кога Боки го притворија, не го познавале Боки. Па после и тоа политичарите, од Ременски, од оние, еве, наискрено, Кирацовски, да не ги споменувам. Наискрено, сум му рекол 100 пати на Коцевски: овие со бакнеш ќе те предадат. Како што направија со Катица Јанева. Оно и италијанскиот, мафијашкиот бакнеш. Да, како што направија со покојниот Марко Зврлевски.